Судот одлучи да не суди според фактите и аргументите, туку да оди по линија на помал отпор. Судот ги отфрли барањата на одбраната за укинување на мерките за претпазливост, иако истите беа поткрепени со издржани аргументи, а како божемна утеха и показател за некаков баланс, ги отфрли и барањата на СЈО, кои беа чисто политички. Со ваквата своја одлука, судот подлегна на притисоците на СДС и нивните поддржувачи. Одлуката да се потврди решението за одземање пасоши и редовно јавување не е балансирана, туку на штета исклучиво на засегнатите, а со неа судот се вклопува во сценариото на Зоран Заев за оцрнување на ВМРО-ДПМНЕ. СЈО гони стотина лица само од ВМРО-ДПМНЕ. Никој не се обиде да опструира правдата од едноставна причина, затоа што нема сторено кривично дело и има интерес што побргу да се расчистат манипулациите и монтажите на СЈО. Сите редовно се јавуваа на поканите и покажуваа должна почит кон правосудните органи.